Na Omer radijallahu anhu po ime Abdullah. Dojde jedan čovjek od Irak i mu reče u Irak se pojavio jedan čovjek koji veri, verujem od ove šest, verujem samo u pet imanski šartovi. Ne verujem deka sve se slučilo sa Allahova volje i odredba. Odnosno čovjek od Irak koji ne go prihvaća verovanje v Allahovata odredba. Тоа се како Аллаху ва кадеру ва. Аллаху ва одредба и предодредба. И Абдулла ибн Омер, син на Омер ради Аллаху ану, толку се налути и реше. Ана бериу мин, ва хуа бериу минни. Ја нека се откажувам од него и тој се откажа од мене. Тој не припаѓа на верата на Мухамед со себе. Ја се откажувам од човек кој не ги припаѓа на скичатот. И оној кој нема цврсто убедување и верување дека постои на идниот свет куќа која Аллах Азза ва Джелле ја припремил специјално за неговите послушни робови, кој не верува во постоење на вечно престојувалиште, каде верниците ќе ги уживаат своите награди, тој излегува од рамките на Ислам. Бидејќи верување бил јауми ах, верување во судниот ден влегува. Верување во казна огром. Верување во средба со Аллах. Верување во мизан. Верување во сиран. Верување дека постои дженет и джен. И затоа, верникот, ние сте должни стрикно и експлицитно да веруваме дека постои вечна куќа, која Аллах дал бројни имиња и својства. Дал селям, куќа на спас. Дал мукаме, вечна куќа. Куќа на уживање. Куќа на рахатлук. Дал на им, куќа на бројни благодети. Мораме да веруваме во вечноста и постојањето на ченето. И исто така, сме должни да веруваме дека и моментно, во овој момент, дженетот постои. Дженетот е создаден, постои. Доказ дека дженетот постои, во хадисе Бухари, хадис Бухари и Муслим, Пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, индема халекал дженет, кога Аллах Азза ва Джелле го создаде дженет, му рече на Джибрил алейхи салам, му рече, хој Джибрил, оди, види во ченет. Оди, погледни во ченет. Кога одите Джибрил алейхи салам во ченет, што да види во ченет? Кога гледа во ченет, убавини, лепоти, уживања, украси, накити, благодети, што не можат да се опишат ниту со уста, ниту да се замислат со ум. Па се врати Джибрил алейхи салам. И му рече на Аллах Джелле Джелалу. Аллах го праша. Джибриле, како беше дженет? Хадис Бухари Муслим. Джибриле, како беше дженет? Рече, најесно би. Рече, нема човек кој ќе слуша за дженет, рече, кој ќе слуша за дженет, за неговиот опис, а да не посака и да не се труди да биде жител на дженет. Рече, ти кој ќе слуша нешто е вредно, а тоа е најскапасен, најскапосена руба на Аллах. Ела инне сина от Аллахи галије, ела инне сина от Аллахи галије, ела хија дженне, како пекар се ја. На вистине, најскапосена руба на Аллах е дженнетот. И потоа Аллах дженне дженнано. Пато за дженнет го обкружи, го посла, го поплочи, бил мекјари со непријатности, со тешкоти, со мака, со труд. И му рече, е, оди сега види го ченет. Отиде Джибрил, која види како пато за ченет е тесен, како пато за ченет е трнови, сака одрекување од дунја, сака сабур, сака пожртвованост за ченет.
se vrati i mu reče se plašam mnogo malo će ima koji će bez zapad džennet. Zašto? Vidjet će za džennet saka da se odrećeš od mnogo raoti. Za džennet saka da odvojiš tvoj život i da go posvetiš za Allah. Za džennet saka da se odrekneš od harami da se posvetiš na halal. Za džennet saka da milovaš na svojata usta, na svojite tijela i postavke. Za džennet saka iskrenost i dobri djela. Poto Allah azze wa jalla go sostade džahennem. Pekol. Džahennem. I mu reče na Džibril, odi vidi go. Koga dojde Džibril da posjeti džahennem i se vrati. I Allah mu praša, kako je džahennem? Reče, ja Allah, reče, gospodaru, gospodaru, reče, psijet koji jede, koji će služiti za džahennem, kakvi goreštini, kakvi užas, kazni, stradanja, postoje od džahennem. Sve koji će se trudi da se kutuje od džahennem. Sve koji će nastojuva, će se obiduva, da ne vidi živio od džahennem. Poto Allah azze wa jalla. Patot za džehennem go ukrasi so zadovoljstva, so uživanci, so strasti, so zadovoljstva. I mu reče na Džibril, odi se ga vidim. Koga otide Džibril i reče, ja Allah, reče gospodar, reče, se plašam. Pojče to odluđen to čudom od džehennem. Pojče to, poveće to odluđen to, će vidat čitelji od džehennem. Vidjeći pato za džehennem je popločna so strast, so zadovoljstvo služivanci, so zalažuvanja. Vidjeći ovaj dunjav u temami, haram u temami, ložavno, ti go ukrasuva šeitanu i ti možeš mnogo lesno. Džene dobe tesetla, saka mnogo požestvovanost da primavaš, dodeka džehennem od avtopat so šest djeti. Možeš mnogo lesno da zasluji džehennem. Velik Pekav Selem, inna rađu le je tekeljem bil kelime la julka li abba. Neka čovjek će prozbori jedna reč, la julka li abba, bez da vnimava, fe jehni biha fi nari džahennem. I za ta jedna reč, za jedan zbor, će bude frlen vo provalirana džahennem.